Никаде нема да одиме, затоа што ова е парчето земја во кое имаме корени и мислам дека е толку запоставено од сите тие приказни ќе одиме ваму. Не, нам децата ни отидоа таму, било каде, што значи дека ние немаме веќе човечки капитал. И сега, пред да почнеме да бираме страни на светот, да си го видиме ова мало парче златно земја, да видиме што од него можеме да упристоиме и да направиме. Во однос на надворешната политика, нашиот поглед е интернационалистички, односно, ако сакате, и прагматичен. Четири страни на светот и ако Африка има слобода да си ги бира стратешките партнери во смисла на економската добивка, инфраструктура, трговија, инвестиции, зошто ние би биле политички врзани и сметани за нелојални? Ние имаме деновиве мал милион вести во кои слушаме кои европски западни земји, па и Соединетите држави, тргуваат со Русија, со стратешки компоненти за нивната индустрија, енергетика и слично, а ваму нам ни лепат етикети. Така што треба да се ослободиме од тој менталитет на студена војна и мислам дека интернационалниот дух бара ширење пријателства.